Македонскиот домашен рударски сектор директно креира 8000 работни места, покажуваат податоците на Македонската асоцијација за рударство, и остварува извоз од 200 милиони евра годишно, вели претседателот на Македонската асоцијација за рударство Ивица Талевски по повод Денот на рударите, 28 август. Минатата година и покрај сите познати предизвици поврзани со енергетската криза и геостратешките влијанија врз вкупната глобална економија, домашната рударска индустрија забележа раст на извозот за 17,9%, надминувајќи вредност од 280 милиони долари. Изнесува Талевски. По повод Денот на рударите, министерот за економија Крешник Бектеши изјави: Рударите се наш бесценет човечки ресурс, а рударството е основна гранка за индустриски развој на државата, а следејќи ги актуелните случувања во светот, оваа индустрија ќе стане основен фактор за опстанок и развој на Владата на Република Северна Македонија и е особено значајно оваа гранка да се развива за да обезбеди економски раст за државата, но и перспективно да влијае врз секој сегмент на општеството. Празникот на рударите го честиташе и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Македонските рудари се соочуваат со бројни проблеми и тешки услови за работа и тоа мора да се менува. Потребни ни се достоинствени услови за работа и платен труд, заедно да изградиме подобро и праведно општество. Ќе донесеме иднина за секој еден човек. Честиташе Мицкоски.